Владневни вести на Канал Плюс. Добар ден. 20 на минути со актуелните случувања на истокот и пошироко. Следи кратка најава за делот со држините. Основните училишта денес ги отворија вратите за провачињата. Од утре почнува учебната година. Училиштата главно подготвени за настава. Црквата со молебен за успех во образованието. Асфалтирање на фреквентни улици, обнова на пешачките зони, изградба на локални патишта, се проектите на кои се работи во Општина Берово. Инфраструктурните зафати продолжуваат. Тешка кражба од куќа во Ново Оризари. Крадецот со плен над 10.000 евра. СВР Штип трага по сторителот. Утре почнува училишната година за основците и средношколците. Денес свечен прием основните училишта има за првачињата. Според надлежните, сите училишта во Општина Штип се подготвени за старт на училишната година, а организиран е и бесплатен превоз за учениците. За успешно совладување на наставната програма во оваа училишна година, молебен за учениците попладне во 18 часот ќе има и во соборниот храм Свети Никола во Штип. На крајот на третиот квартал од годината, градоначалникот на Берово Драгина Джински ги сумира резултатите за сработеното. Подобрување на патната инфраструктура, нови водоводни и канализациони мрежи, инвестиции во образованието. Ова е само дел од проектите, реализирани во овој период во Берово. На самиот истек на третиот квартал од годината, Општина Берово ги сумираше резултатите од сработеното. Најзначајните проекти според градоначалникот на оваа општина Драги Наджински се насочени кон подобрување на патната инфраструктура. Во последните три месеци реконструирани се улиците Даме Груев, Ленинова и Неретва, како и една од главните сообраќајни артерии во градот, улицата Страшо Пинџур. Воедно проширени се тротуарските мрежи на улицата 11 Октомври и Даме Груев. Во тек е реализација на проект преку кој ќе се асфалтира локалниот пат Берово-Милина Црква во населбата Брадославица во Берово. А во фаза на реализација е проект преку кој ќе се пробие и тампонира улица 20 во населбата Ширината. Во Берово до крајот на 2015 година е планирано да се изврши реконструкција и на дел од улицата Маршал Тито во потекот од јавното комунално предпријатие услуга до раскрсницата со улица Моша Пијаде. Во село Будинарци моментално се работи на изградба на две улици. Во Ратево ќе биде изградена улица во Мишовско Мало, додека во Русиново ќе биде изградена улицата Даме Груев. Освен во подобрување на патната инфраструктура, градоначалникот Драги Наджински ги наброи проектите за подобрување на водоводната и канализационната мрежа во Општина Берово. Пред некој ден започна изградба на колекторот за отпадни води во должина од 800 метри, а се започнува со реализација и на уште еден капитален проект во вредност од 5,5 милиони евра, преку кој ќе се доизгради и реконструира канализационната мрежа во Берово, Русиново, Владимирово и Смојмирово. Веќе се работи на изработка на проекти за изградба на водоводи во село Ратево и во село Дворище. Поставена е нова водоводна линија на улица Дамјан Груев и Неретва во Берово, а на улица Даме Груев во Русиново и на една улица во Владимирово, додека претходната година е извршена и комплетна реконструкција на пумпната станица во Русиново. Паралелно течат и проектите за изградба на технолошко-индустријската развојна зона, која се простира на 17 хектари државно земјиште со вкупно 8 парцели, а со инвестиција вредна 2 милиони евра, се започна со изградби на два комплекси на објекти за производство на електрична енергија на Клепалска река. По полето на социјалната заштита, Општина Берово е првата општина во регионот која ја изгради и ќе стопанисува со дом за згрижување на стари лица. Веќе се започна и со реализација на втората фаза во која ќе бидат реконструирани и пренаменети уште еден објект со кој ќе се прошири капацитетот на домот.
Преку буџетот на Обштината Берово исто така неодамна беше изградена и капелата до црквата Свети Тодор во Берово, а со средства обезбедени од владата на Република Македонија се заврши и со изградба на велосипедско-пешачката патека околу Беровското езеро. Во образованието е инвестирано во реконструкција на кровот на Обштинското средно училиште Ацо Русковски во Берово, како и оспособување на нова училница која што ќе биде пренаменета во училишен ресторан за потребите на учениците од угостителската струка. Воедно со проект вреден 500.000 евра во теке проект за реконструкција на детската градинка во село Русиново. Општината Берово, како што истакна градоначалникот Наджински, инвестира и во спортот и спортските активности на ова поле, веќе се работи на реконструкција на спортските терени на Општинското основно училиште Дедојло Малешевски во Берово, додека во тек на изработка и проект за реконструкција на спортските терени на подрачното училиште во Будинарци. Пријавена е кражба од куќа во село Ново Оризари Кочанско. На 56 годишниот ТЈ од Ново Оризари пријавил дека во петокот, додека со семејството биле одсутни во неговата куќа, од страна на непознат сторител извршена е тешка кражба. Сторителот со употреба на алат насилно ја отворил влезната врата, извршил пребарување во куќата од каде одзел околу 8.450 евра, 56.000 денари, златен накит и други предмети, стекнувајќи се со противправна на имот на корист од околу 640.000 денари. Извршен увид на местото на настанот, СВР Штип превзема мерки за праноѓање на сторителот. Во Штип денес се одбележа 91 година од убиството на Тодор Александров. Почитувачите на делото на Александров ја продолжија неколку годишната традиција за одражување панихида во црквата, успение на Пресвета Богородица во Штипско Новосело и полагање цвеќе на спомен плочата на Тодор Александров. Заврши меѓународната детска ликовна колонија Свети Пантелеймон во Кочани. На деветата поред колонија учествуваа млади ликовни творци од Скопје, Куманово, Тетово, Велес и Кочани. Младите ликовни творци твореа низ кочанската котлина, а како инспирација ќе им биде старата кочанска архитектура, оризовите полиња, езерото Градче, манастирскиот комплекс Свети Пантелеймон и планината Осогово. Делата од меѓународната ликовна колонија Свети Пантелеймон ќе бидат изложени на манифестацијата Денови на Оризот и на Денот на ослободувањето на Кочани. Оваа година немаме гости од странство. Две години имавме, а оваа година учесниците се од различни градови на државата. Значи имаме од Скопје, од Куманово, од Тетово, од Виница и од нашиот град, секако од нашата општина, од Кочани. Ги избираме учесниците и по делата се гледа дека ги избираме вистинските, односно избираме на вистина уметници кои што го даваат максимумот од себе и оставаат на вистина вредни дела. Ние како општина се трудиме, значи делата кои што остануваат во собственост на општина Кочани, да ги презентираме, дел од нив ги даваме и како пропаганден материјал, значи на делегации каде што гостуваме. Поголемиот дел се кај нас во општината и сега во моментот подготвуваме каталог за сите 4 изложби, сите 4 ликовни колонии и планираме во рамки на деновите на Кочанскиот Орис манифестацијата да направиме една изложба од сите 4 одржани ликовни колонии. Женско бебе и три други деца се меѓу жртвите имигранти за кои се смета дека се од Сирија и Афганистан. Извршена е аутопсија на дел од телата кои беа пронајдени во камион во Австрија. Од вкупно 71 тело, извршена е аутопсија само на неколку. Се уште го чекаме конечниот извештај, но правичните резултати докажуваат дека станува збор за задушување. Бегалците биле сместени во задниот дел од камионот, при што на метар квадратен биле сместени по 5 лица, стои во извештајот на полицијата. Околу 10.000 жители на германскиот град Кобленц беа евакуирани од нивните домови поради пронајдена бомба од времето на Втората светска војна, соопштија градските власти. Бомбата тежи околу 1 тон и е пронајдена при градежни работи. По завршувањето на евакуацијата, деминерите ќе ја деактивираат бомбата. Во Втората светска војна во Германија беа фрлени над 2 милиони бомби. Над 20% од нив не експлодирале.
Брод со илегални имигранти се преврател во близина на брегот на Либија и се удавиле најмалку 37 лица. Секоја година стотици илјади имигранти и бегалци се обидуваат да стигнат до Европа по море во потрага по подобар живот и спас од воени конфликти. Тие доаѓаат главно од Африка и од Блискиот Исток, патуваат во ужасни услови и често не стигнуваат до крајната дестинација. Евгений Попацев е победникот на 29-тиот Охридски пливачки маратон. Тој патеката Климе Савин од Свети Наум до Охрид во должина од 30 км ја исплива за 5 часа 39 минути и 42 секунди. Попацев е првиот македонски пливач што победува на маратонот во изминатите 29 изданија. Многу сум среќен што победив, добро тактички испливав, темпото не беше премногу силно. Сите помалку тактизиравме, јас се обидував да се штедам за последните 2 км. Кога го видов Канео, веќе се почувствував дека можам да победам. Имав сила за финиширање, а се останато беше рутина, изјави Попацев. Вчера се одржаа финалните борби на светското првенство во атлетика, која се одржува во Кина. Со штафетната трка од 4 по 400 метри во Пекинг завршија надпреварите на 15-тото светско првенство во атлетика. Атлетичарите од Кенија најуспешни со 16 медали, од нив 7 златни, 6 сребрени и 3 бронзени. Втора на листата е Јамајка со 7 злата, но вкупно атлетичарите на оваа земја освоија 12. Трета најуспешна нација е САД со 18 медали, од нив 6 златни. Ова е се во пладневните вести на Канал Плюс. Повеќе за денешните случувања гледате во дневникот во 16:30 и на веб-порталот kanalplus.mk. Пријатен ден!